Александар Обедниковски, директорот на Битулската болница на итна средба во Министерството за здравство, за случајот со починатото на девојче од битолско кравери, која почина пред два дена во болницата во Битола. Директорот објасни дека во болницата е почнат вонреден инспекциски надзор од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, за да се утврдат реалните факти како било лекувано петгодишното девојче Јана Христовска, која завчера почина во болницата откако предходно примала инфузија. Тој вели дека засега нема да даде податоци за целокупната состојба, бидејќи целиот предмет е во обвинителство. Известени се сите, и министерот, и Државен здравствен инспекторат. Моментално кај нас имаме инспекција од Државниот здравствен инспекторат, а утре ќе има, мислам, од утре, уствари, ќе прво да се добие од нив изјава, па после тоа ќе има дополнителна комисија од Министерството за здравство. Не можам поќе, пошто обвинителството е веќе влезено и зема моментално изјави од сите, не смеам други информации да ви давам. Обдукцијата на девојчето е направено во Битола и оттаму резултатите ќе бидат предадени во јавното обвинителство. Резултати од ДСЗ и од обвинителство чекаат и во Министерството за здравство. Со семејството не, ќе имаме контакти со нив, прво да видиме што е грешка. Во чекаме и содот од надлежните институции, од Државниот санитарен инспекторат, инспекторите, и веднаш ќе бидете известени за се што ќе постапиме понатаму. Веста за нејзината смрт ја потресе јавноста. Нејзиниот татко Стојче Христовски изјави дека на девојчето му било дадено инфузија пошто шекерот, кој бил 9, се покачил на 19 и состојбата се искомплицирала. Шекер му мерија, шекерот 9-ка, и тута ни напомена, знаете дека шекер му е 9-ка, му го врати чупето во детско. Таа демек нема гајле, од што повратила, зато му е крена шекер. А овие во меѓувреме уште резултати не добиени ништо, му кладе гликоза. Јана Христовска од битолското село Кравари, која почина во средата, денес е погребана.